Комората на сметководители при Сојузот на стопански комори не ги поддржува овие протести од проста причина што во изминатиот период ние се залагаме за институционално решавање на проблемите, натрупаните проблеми на сметководителите, значи, исклучиво низ институциите на системот. Ваквото решавање на проблемите, односно адхок решение со донесување на закони, на подолг рок може да донесат голема штета за фелата. Тоа го говорам од практичен пример, поради тоа што фелата, сметководствената фела, како сервис на државата, затоа што во нејзино име и за нејзина сметка ние ги наплаќаме даноците, е значаен фактор за стабилноста на едно стопанство. Во врска со предложениот нов закон, ние сме принципиелно против ваквото носење на закон без учество на засегнатите страни и за државен интервенционизам во избирањето на раководните структури во Институтот на овластени сметководители. Имено согласно ЕУ регулативите, согласно принципите на ИФАК, дозволена е само регулација на фелата, односно државен интервенционизам во избирањето на раководните органи не е дозволиво, што многу не оддалечува од членството во ИФАК и од ЕУ интеграциите.